На почетокот на пандемијата направив едно видео во кое што ги прашав моите Instagram пријатели како се справуваат со карантинот, што прават по дома и така натака. Ајде сега да видиме што прават луѓето после карантинот и во овој период кога бројот на заразени со коронавирусот во нашата држава почнува да опаѓа. Додека го снимам ова видео, седењето дома не е модерно. Тоа се случуваше во пролета. Меѓутоа, вирусот не е завршен и има уште многу предност за тој да се замена и конечно да можеме да здивнеме како луѓе. Јас мислам дека го доживеав малку поинаку ова лето од другите луѓе, бидејќи од почетокот на март до некаде средината на јуни, јас и мојот сопруг бевме заглавени во Шпанија, така што најголем дел од тие домашни карантини, односно ние бевме постојано под локдаун, го поминав таму. Кога се вративме овде, 4 дена бевме во државен карантин во Струга во Трим и потоа уште 10 дена во домашна изолација, како што е протоколот. Има голема разлика од тоа како луѓето се однесуваа во Шпанија, односно нивото на свест кој што го има луѓето во Шпанија и луѓето овде. Некои луѓе се уште не веруваат дека постои вирусот, тоа е нешто што мене далечно ме плаши и не можам да го прифатам. Искрено ова лето и не ми беше нешто многу поразлично од претходното лето, со оглед на тоа што дел од ова лето ми беше малку скратено, извршувајќи домашен карантин во месец јуни кога се врати во Македонија. Но настрана од тоа сепак се трудев секој ден да правам работи кои што ме прават среќен, работи кои што ми исполнуваат, да дишам и да живеам со полни гради и се разбира да ги почитувам и да ги преземам мерките за заштита од коронавирусот. Ова така наречено корона лето ме затвори дома повеќе од другите години. Книгите што чекаа на ред на полиците се исчитаа, сериите на HBO и Netflix се изгледаа, ама секако бев и малце попродуктивна. Работев од дома, работев на мојата магистерска теза и слушав курсеви на интернет за дигитален маркетинг. Што се несува на летата, да, тие ми се многу различни. За илустрација, претходно секој што гледава да излегувам што е можно повеќе, да се дружам и да прошетам во Македонија и надвор од неа. Ова лето дружбите се сведени на минимум, излегувањата се намалени, а прошетките во Македонија надвор од неа се рамни на нула. Мене ми почна да ми недостига социализацијата, затоа што се чувствуваше премногу таа осаменост. Недостигаше она социализација која што ни била предходно, односно кога го немавме стравот од вирусот. Мислам дека зборувам за сите кога ќе кажам дека ова лето не може да се спореди со претходните во никој случај. Не само заради тоа што нели не успеавме да одиме на одмор, туку бидејќи ова лето мислам дека доста ги промени луѓето, не сите, но дел од нив, затоа што им е подкрена свеста околу личното здравје и хигиена, но пак ќе кажам постојат и тие луѓе до кои што ситуацијата со коронавирусот воопшто не допре. Загрижена сум од ден еден, не сум параноична се уште, но сметам дека вирусот не е за фрканција, не треба да биде земен здраво за готово и дека треба да бидеме постојано внимателни и предпазливи, затоа што без разлика што и да се коментира, вирусот е тука помеѓу нас, без разлика на нашите размислувања. Искрено сум тип на човек кој што знае да биде загрижен за многу работи во исто време, исто така и за ситуацијата во која што сме, но за мен искрено беше неопходно да ја прифатам целата таа ситуација пред се, за да можам да се прилагодам и да ја сфатам сериозноста на истата. Јас колку што можам се пазам, бидејќи личното здравје и здравјето на моите близки ми е навистина битно и не би сакала да загрозам друг човечки живот. Препораките ги следам од самиот почеток на целава ситуација, како јас, така и моето семејство, така и луѓето од мојот најблизок круг на обкружување. Да, сите до една, без никаков исклучок, дури и кога не треба, јас носам маска, значи од навика носам маска дури и кога сум сама. Во ЈСО повлегувам со нараквици, се дезинфицирам пред и по излегувањето од јавен простор, односно од места кои што се затворени. Сметам дека сите оние мерки кои што на почеток не беа нови, можеби не прифатливи
и не нормални на почеток, мислам дека сега ни стана прифатливи и нормални и ги прифативме и ги почнеме да ги практикуваме како рутина, ни стана дел од секојдневие, мислам на мерките за заштита нели од самиот тој вирус, така што сметам дека сето тоа е нели за доброто на сите нас, пред се на самите себе и се разбира за останатите околу нас. Изненадена сум и од помладата и од постарата генерација. Од помладата генерација сум негативно изненадена за тоа што не водат грижа за луѓето околу нив, не носат често маски, знаат да кажат јас сум млад, мене ништо нема да ми биде, и нечесто забораваат на тие кои што им се дома, ги одгледале, ги воспитале, ги направиле луѓе и слично, и комплетно забораваат на тоа. Од друга страна, изненадена сум позитивно од постарата генерација. Можам слободно да кажам дека таа е се уште генерацијата која што го покажува примерот како треба да бидат работите, затоа што гледам дека постарите повеќе внимаваат и на носење маски и на почитување на сите други мерки. Не направив ништо посебно, не научив работи кои што планирав да ги научам. Прочитав да повеќе книги од претходно, изгледав енормна бројка на филмови и серии, но единствената позитивна работа кај мене што излезе од карантинот е фактот дека јас како таква не почувствував потреба да им се јавам на одредени луѓе со кои што претходно сум се дружила. Научив многу работи за себе, меѓутоа и за оние кои што ги познавам. Видов кои ми се пријатели, видов колку сум силна и видов дека можам. Научив многу работи за себе, меѓутоа и за оние кои што ги познавам. Видов кои ми се пријатели, видов колку сум силна и видов дека можам да се заштитам во иднина од секакви болести. Најмногу времето ми одземаше во редување на интериерот на станот. Сепак нели имавме доста слободно време, па излав многу филмови, прочитав некои книги, се едуцирав во врска со компјутерските алатки кои што ми вршат работа за нели работните обврски. И исто така нешто ново што ме заинтересира, тоа е одгледување на растенија, што претходно не сум имала никаков интерес за тоа, но и таа открив нови интереси. Последниот период имав доста слободно време и гледав да бидам максимално продуктивен. Работев и го завршив мојот прв краток филм Нео Судове, на кој што сум навистина горд и ми е огромно задоволство што добив неизмерна поддршка од луѓето кои што ме следат и навистина ми е драго што успеав да ја пренесам пораката која што сакав да ја пренесам преку самиот тој проект. Што мислите вие? Дали е се вратено во нормала? Дали треба се да биде вратено во нормала?